Рековте дека вие сте највозрасниот овде, работите со најмладиот, така? Така, да. Што ве задржа овде? А не можам да кажам уште што ме задржало, меѓутоа, ете, некако ова ми е како втор дом. Нешто повеќе дека ме врзува, меѓутоа сигурно годините направија да останам тука. Така да, тоа е тоа. Така, не верувам и дали ќе останам до крај. Кај си ја гледате иднината, ако не тука? Во Берлин. Каде, во Берлин? Ако не тука. Па сигурно, надвор од овие граници сигурно. Значи, прво ќе им дадете шанси на властите, тоа е поентата. Па, ајде да речеме последна шанса. Последна шанса. Да, тоа ќе биде последната шанса, меѓутоа. Ајде, нешто ќе биде, ајде, нешто ќе биде, нели, ќе се освестат на крај, за да, нели, сепак ни се вреднува, ни се цени трудот. Млад кадар кога ќе донесиш, не можеш да го мотивираш за работа. Затоа што многу оди тешко примање, платите се ниски, укинати ни се сите, буквално сите додатоци ни се укинати, од бенефициран стаж, зрачниот додаток е многу низок. Германија ќе земете 4-5 илјади евра пример плата. И ќе ве школуваат. Јас немам такви амбиции. Мислам, во таа возраст сум што немам такви амбиции, али да сум помлада, да, би отишла.